civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Додека траеше нашето истражување, дојдовме до информација дека всушност има и работилници кои што конвертираат пиштоли за звучна и светлосна сигнализација, која што во изминатиот период, мислам дека 2019 година, има една откриена таква работилница во Македонија. За среќа, ние се уште немаме податок дали некое убиство или обид за убиство има извршено со таков пиштол кој што е разработен во некоја таква работилница, но интересен е податокот што го дознавме е дека таквите оружја се наменети за една употреба. Всушност, кога, например, ќе се истрела тој куршум, таа цевка усвари се топи, се уништува. Едноставно тој пиштол нема серијски број, не се знае каде е произведен. Може буквално, како што ни беше кажано, да се најде и на бит пазар таков пиштол, да се купи, да се преработи и после тоа да извршиш убиство, да го фрлиш и никој да не знае со кое оружје, со кога е извршено и никој да нема трага. За среќа, пак ќе речам, кај нас нема таков податок дека е извршено такво дело, но во Запад, во европските земји има информации дека има дел од обидите за убиства или убиства со токму со таквите пиштоли кои што се доработуваат во некоја фабрика која што, нели, работилница, не фабрика, тоа може еден човек да го направи во гаража и да направи неколку такви оружја кои што, нели, може да бидат добар повод за криминалните групи. Сега за среќа имаме малце по-ригорозен закон. Порано можеше секој со лична карта да отиде и да си земе еден таков пиштол да си купи. Сега е малце сменет законот, веројатно од некои такви сознанија и нашите служби веројатно работат повеќе на тоа и дознале и имаат сознание дека може некој да го злоупотреби тој сигналесен пиштол кој што, нели, можеби ќе им служи за планинарење, да заплашуваат животни, но ете, некој не го користи за планинарење, туку го користи за други потреби. Ние секако, нели, ќе останеме и ќе продолжиме да работиме на пред се на полето за заштита на човековите права и слободи, а човекови права и слободи не може да се бранат со оружје. Ние сме против оружјето и ќе останеме против оружјето, кој што, нели, ако една кампања чини 250 денара, еден куршум чини уште помалце и тоа може да уништи еден живот с кој што може би кошта 50-60 денара еден куршум. Така да ние ќе застанеме против тој едно евро куршум кој што може да уништи нечи живот. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.